Бев едно време и претседател на Македонско друштво, точно на ова Македонија Ешалон, и имавме контакти со амбасадорот и знам која беше и колку беа луѓе македонци со македонски пасош. Значи, ова ти викам 2007, 2006, 2007 година, во Македонија имаше, во Швајцарија имаше 52.000 македонци со македонски пасош, од тоа 17.000, да речем, православни македонци. 17.000, другото се македонци и албанци. Меѓутоа, тие беа во други, во нивни друштва што се. Така да 17.000 македонци беа во цела Швајцарија. Моментално ја мислам дека ја поминавме бројката од преку 100 и нешто илјади, преку 120 до 130.000 македонци. Македонци. И затоа која и да ја правиш сега забава, многу е полесно да наполниш било која сала, пошто има премногу новодојдени. Така да, нема потреба од српска музика. Доволно е да организираш една добра манифестација со добра македонска музика, да му понудиш нешто добро, има доволно луѓе сега кај што можат да дојдат да присуствуваат.